Односот на Корнер од 7:3 доволно зборува за надмокниста на Брегалница на метод со работнички. Гледачите на Градски во последниот првенствен мет за оваа сезона беа задоволни од прикажаната игра на обете екипи, во која имаше возбудување, убави акции, шанси за голови и атрактивни одбрани на голманите Ковечич и пресена гостински од Божиновски. Брегалница прво се закани во 10-та минута, кога ударот на Костов со глава заврши над голот на работнички. Во 17-та минута се закани гостите на ударот на Елмос го обрани Ковечич и свалајки ја топката во корнер. Во 23-та минута имаше сумнителна ситуација, кога гостинскиот играч Дејан Митрев при лизгачки старт топката ја поткачи со рака, на што реагираа и играчите на Брегалница и гледачите на трибините, но судијата Бартон само одмамна со раците. Едноставно, дилемата дали имаше намера или пак топката случајно погоди Митрев ја реши судијата Бартон, врз кого брзо стивна и реакциите. Во 27-та минута Велко Скупот и Центашот Аристивски со глава биеше крај голот на работнички. Во 31-та минута Дуран Скупот удар од далечина, но голманот Ковечич одбрани. На убавата акција Брегалница изведа во 43-та минута, кога Темелков упати вистинска бомба кон голот на работнички, но стативата беше сојузник на голманот на гостите Божиновски. Во 67-та минута Темелков изведе слободен удар, а топката со крајни напори Божиновски исфрли во корнер. Во 75-та минута Вилинов направи вистински дар-бар во одбраната на работнички и упати удар на голманот Божиновски, повторно брани одличо и исфрла топката во корнер. Се на се, на Градски гледачите видоа одличен, ферм и коректен фудбал, во кој не достигаа само голови, а судиската тројка на чело со Јосип Бартон сепак одлично се ја заврши работата. Еве ги комплетните резултати од ова последно 18-то есенско коло. Шкупи Македонија Ѓорче Петров 0:2, Шкендија Пелистер 1:0, Брегалница Работнички 0:0, Вардар Силекс 1:1 и Победа Ренова 0:2. Табела. Вардар е на чело на првото место и ке преземи со 41 бод. Второ е Шкендија со 37, трето место Пелистер 29, четврто место Работнички 28, петто место Силекс 24, следува Ренова на шестото место со 23, на седмото место Шкупи има 16, осмото и деветото го делат победи и Македонија Ѓорче Петров со по 15 и на десетото последно место екипата на Брегалница со 11 освоени бодови.